викни брза помош. Рекоа граѓаните. 57 предишани и двајца во критична состојба. Бран на чист воздух ги погоди здравите граѓани, кои во прекумерни дози бараа брза помош. Сега одиме со нашата мобилна екипа која во наредниве неколку недели ќе патува со едно возило на брзата помош. Брз е докторот, впрочем, заради тоа ги викаат брза помош. Димче, Димче, Димче. Димче! Значи, добро е, стигнавме на време. Да задоцневме 2 минути, ќе ни отидеше пациентот. Димче, држи. Држи, Димче. Ќе ве молам на гледачите да им објасниме што му се случува на човеков, што му се случува. Акутен шок поради преголемо количество на чист воздух. Немој бре, Димче, бре, молим. Диоксид и потоа ќе ставиме инфузија со ПМ честички. Господје, дајте нешто, гума, пластика што имате. Еве сандалава да ја палиме, може? Може. Абе, затвори вратата, таму влегува чист воздух, ќе ни отиде пациентот. Димче, држи се, Димче. Димче, ајде, Димче, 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 Димче. Ти се смири, Димче. Фала Богу. Кажете ми, каква превенција има од чистиот воздух, со оглед на тоа дека не сме навикнати баш на ова чудо? Видете, Светската здравствена организација во вакви случаеви предлага дома да се запали гума, пластика или доколку се нема гума и пластика да се иде во гаража и да се запали автомобилот и да се седи внатре. И конечно ќе си поразговараме со Димче. Димче, што се случи? Како и секој ден нормален, излагам ја на тераса и одеднаш како зема воздух, мрак, темница ми падна, вајда сум паднал, жената вика ми се слошил. И следно што памтам, докторот како ми чури со цигарата уста, среќа. Господ здравје му, Господ здравје му, дај ме спаси. Ако продолжи ова вака, не знам што ќе се прави. А, кажи ми, како оди опоравување? Па, како оди, ако... Еве. Овие идат на рецепта, нови се. Баџанакот од Битола ми ги носи од Рек Битола. Ако продолжи вака и ми се врати гласот, фала ти, докторе. Стварно, ова немогуче е. И глас да ти се врати и све. Ако продолжи да дува ветер вака, ништо не направивме. Само со овие лекарства. Иначе не бива. Со лесно нека е. Фала ти. Фала и на вас. До некоја наредна прилика со нашата сѐ уште неприватизирана брза помош им посакуваме брзо опоравување на оние предишаните. А вие другите внимавајте кога излегувате надвор. ПМ10 честички нема ни за лек. А видиш, ова концентрат е. Да, ја малце. Ти благодариме, Елисафета. Доста корисни совети за нашите граѓани. А ние продолжуваме со вчерашни.